Секторот за компјутерски криминал при Министерството за внатрешни работи превентивно ги советува граѓаните за подигнување на јавната свест за постоење на ризици од можни злоупотреби на личните податоци, како и преземање на соодветни мерки на зголемено внимание при споделување на личните податоци и на други лица, особено преку интернет, со лица за кои не може однапред да им се утврди идентитетот, да се осигураат за веродостојноста на наградната игра, затоа што нивните лични податоци може да бидат искористени при извршување на други видови кривични дела и да се соочат со несакани негативни последици.